Порака наша од Куманово ги повикаа заинтересираните кумановци да се пријават на јавниот повик за пријава за помош и поддршка на стари лица со попреченост во домашни услови. Повикот, како што по случај надлежните, завршува денеска. Повикот е објавен во рамките на проектот Ублажување на ефектите и последиците од COVID-19 врз најранливите во општеството со посебен фокус на постарите лица и лица со попреченост, поддржан од Австријското Министерство за труд и социјални работи и Австријскиот Црвен крст, чија главна цел е развивање и одржување на сервис за домашна нега на стари лица и лица со попреченост. Порака наша го спроведува проектот на терен во Општина Куманово последните 12 месеци. Меѓу критериумите кои треба да ги исполнат е да се лица со најтешка попреченост, односно комбинирана попреченост со највисок степен, стари лица и други лица на кои им е потребна нега и помош во домот, лица на кое помошта во домот не може да ја обезбедат неговиот брачен другар, родителите или децата поради заснован работен однос, нарушена здравствена состојба или старост, лица со умерена и тешка попреченост кои поради попреченоста не се во состојба самите да се грижат во своите домови без да имаат редовна нега, поддршка и надзор. На конкурсот не може да се пријават семејства кои имаат деца, членови на семејства што не работат, не може да користат возрастни и изнемоштени лица и лица со попреченост кои склучиле договор за доживотно издржување. Помошта и негата во домашни услови која ќе се пружи од страна на професионални и сертифицирани негувателки ќе биде бесплатна и ќе биде со или без одредена поддршка од семејствата на корисниците со индивидуални пакети. Помошта и негата која ќе ја пружаат негувателките вклучува обезбедување на неколку часовна нега и помош во нивните домови во извршувањето на секојдневните активности со цел да се подобри и одржи квалитетот на животот и да се спречи или одолжи сместувањето во институциите, велат од Порака наша. Заинтересираните треба да достават електронска пошта на порака.наша@yahoo.com со наслов «Пријава за нега во домашни услови». Во конкурсот се објавени повеќе барања, пријава, наоти, мислења, медицински извештај од специјалисти. По пријем на пријавата за аплицирање на корисникот ќе се врши индивидуално интервју или проценка преку која се информира за личните потреби на корисникот, временскиот период во кој е потребна домашна нега и утврдување на индивидуалниот распоред и план на активностите кои одговараат на личните потреби на корисниците.